Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски денеска беше во посета на Штип, каде одржа работен состанок со раководството на секторот за внатрешни работи Штип, а го посети и одсекот за управни работи Штип. На состанокот се разговараше за движењето на криминалот на подрачјето што го покрива СВР Штип и мерките и активностите што се преземаат за одржување на поволна безбедносна состојба. И во тој контекст беше потенцирано дека има зајакнати контроли на експресниот пат, каде често се случуваат сообраќајни несреќи со тешки последици. Во однос на човечките ресурси и материјално-технички средства, раководството на СВР Штип се пожали за слабата кадровска пополнетост и недостаток на возила кои им се основна алатка за работа. Што се однесува до спроведување на изборите, министерот Тошковски ја потенцираше заложбата за постапување исклучиво согласно законските прописи и во тој контекст полициските службеници треба да бидат гаранција за овозможување на услови секој граѓанин слободно да го оствари своето право на глас. Во делот на управните служби, постапките за издавање на лични документи се одвиваат нормално и без поголеми гужви и покрај тоа што овие служби функционираат во ограничени просторни услови. Во рамки на посетата на СВР Штип, министерот Тошковски заедно со Одсекот за превенција на случајни минувачи им поделија летоци со едукативна содржина кои имаат за цел да ја подигнат свеста кај граѓаните за важноста на соработката со полицијата.